Маките за жителите од селата Борилчево и Кучичино во општина Чешиново Облешево околу преминот на реката Брегалница сѐ уште не престанале. Бетонскиот мост, кој беше урнат од надојдените води на реката Брегалница, сѐ уште стои како нем сведок на настанот кој се случи пред неполни две години. Жителите на селата Борилчево и Кучичино по овој црн макадамски пат минуваат секојдневно до градот и од градот до своите населени места. Веќе втора година мостот е пропаднат и сообраќајот не се одвива преку него. Импровизирани ќумци се поставени за да може водата од реката Брегалница да поминува. До кога вака? Ова и уште многу прашања се сѐ уште присутни кај жителите кои секојдневно патуваат на релацијата Борилчево-Кучичино, магистрален пат кон Кочани или Штип. Надојдените води на Брегалница понекогаш прават проблеми, но кога е суша, како сега, импровизираниот мост се минува без проблеми. Протестите на жителите од овие две села за изградба на мостот вродија со плод, бидејќи владата на една од неодамнешните седници позитивно се произнесе по барањето на самите жители околу изградбата на мостот на Брегалница. Беа обезбедени финансиски средства за изградбата на три моста во Македонија, меѓу кои е и мостот кај селото Кучичино. Жителите на овие населени места сѐ уште се прашуваат кога ќе започне изградбата на мостот и ќе се стави ли крај на нивните маки. Одговорот секако треба да го бараат во локалната самоуправа на општина Чешиново, Облешево, која е најдиректно повикана да го реши овој проблем кој се провлекува веќе.